На местоучилиште веќе трета година на 180 ученици од Тетовско Ново село. Надлежните им ги нудат овие импровизирани објекти за држање настава. За ова учебна година им било ветено дека реконструкцијата на училиштето ќе биде завршена и тука ќе продолжат со образовниот процес. Учениците, детски од Жагор, секој ден не прашуваат по пат нас, наставниците што сме од село, кога ќе почнеме, кога ќе учиме, каде ќе учиме. Училиштето денеска е затворено. Внатре треба да се завршат одредени градежни активности, па да се пушти во потреба. Родителите и наставниците преку протест во училишниот двор го искажаа ревотот од празните ветувања. Заеднички став е дека децата ќе почнат да следат настава само во училиште, а не во стари бараки како досега. Може да идете да видите кај учат. И ништа не се взема на одговорност за овие деца. По крај, значи, нема да дозволиме пак да идат децата да учат таму, пошто тие се ненормални услови. Не е тоа штала, во напредни земји и шталите имат подобри услови него нашите деца што имале таму. Директорот на училиштето вели дека градбата се одвивала добро, но пред почетокот на учебната година запрела. 10 дена последни застанаа работите и еве ситуацијата ни е оваа. Министерот за образование Арбер Адеми се надева дека овој месец ќе се пушти во потреба училиштето. Вели дека допрва ќе го разгледа целиот случај и ако има пропусти во изградбата, некој ќе треба да одговара. Откако ќе провериме, ќе видиме во кој статус, во која состојба сме. Ние ќе инсистираме час поскоро тоа да се заврши. Училиштето во Ново село изгоре во пожар пред 2,5 години. По локализирање на истиот, надлежните ветија дека за една година децата ќе добијат ново училиште.